Добро утро, почитувани слушатели на Радио Лидер. Добро дојдовте во уште едно издание на утринско еспресо на Радио Лидер. Лидерско еспресо, нов концепт кој почнува годинава, веќе четврта сезона на емисијата во која секој работен ден, секој утро се дружиме и ви ги носиме најдобрите анализи, дебати и информации наутро пред сите, да ве разбудиме и да размислувате малку подобро и по-критички. Како што најави вчера, секој утро имам различен ководител. Во вторник, секој вторник, мој ководител е Сотир Костов. Во среда? Во среда сме денес? Убав ден, среќен ден. Добро утро, Сотир. Добро утро, Златев. Ја и ти сме без гостин, пошто двајцата сме зборливи и викаме на почеток да се испукаме без гостин. Може, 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 Златев, да ти кажам. Добро утро за македонците, добро утро за редакцијава и се надеваме дека ќе сме интересни. Мене ми е дури и вечер, да ви кажам право, затоа што до доцна следев што се случува со председателската дебата во Соединетите Американски држави. Го премачкаја Трамп. Значи, Харис го напре салата вака, да бидам. Да бидам искрен, нешто што мене ми е голем кејф, затоа што не сакам сенилни милиардери да го водат светот. Некако по ми одговара луѓе кои професионални. Камела Харис е опасна женка, та е обвинителка и изненадува звезда, иако ја навивам за Трамп, ама тоа ќе збориме некоја друга прилика. На мене много ми е чудно зашо македонците навиваат за Трамп. Ја тоа не можам. А, не го знам тоа дека македонците. Поголем дел, најголем дел од македонците навиваат за Трамп. Ја 16-та, кога никој не навиваше за Трамп, ја навива за него, повидам, ама реков, еден таков председател е потребен на Америка и се покажа дека е потребен. Сега нешто не сум многу уверен во него. Се покажа и нешто друго. Да. Се покажи дека, еве, во однос на нас, сите веле, знаете, демократите се криви за ова со името и на крај... Да, не мрдна ништо, не. Не само што не мрдна ништо тук. Боже, по женина линија очекувавме некоја словенска шема, ама ништо не испадната. Пуштам само секунда. Да, да, некако многу... Не, не огреа сонце, не, не огреа сонце. Не, не огреа сонце. И нема... Ама ги размрда американци. А и не само тоа. Секоја победа на Доналд Трамп ќе значи поголема изолација на страна од Америка, од овој регион, односно помалку активности, а тоа е... Епа, зидот, за нас, по Мексико, ќе го прошири малку по-широ. Тоа е за нас, според мене, лошо. За Харис сметам дека ќе биде добар председател од една единствена причина што оваа жена едноставно има концепт освен за внатрешната и за меѓународната политика, кој е конвенционален за разлика од оној на Трамп и што, па особено секоја видов дека овој Кенеди, што е против вакцини, која застана за него, се уплашив уште повеќе за тоа какви лудела може да донесе некој негово идно председателство, но сега, ја и ти да ја оправаме Америка, не личи. Така? Сега, нека не оправи таа нас, не ли ни стратешки партнер, бе, Златев. Сега. Па, нека ни помогне. Па, за тоа ти викам, боле они да не оправат, а, ние нив да ги оправаме. Ео, може да си кажи од мене наше подпишено и дозволено мислење. Сотир, имаме нова влада. Да. Се избра, се именува. 78 дена. 78 дена. 126 дена од победата од 8 мај. Како си задоволен вака? Уф, тоа е тешко прашање за тебе. Јас сум човек кој на долги стази... Тоа знаеш дека си незадоволен. Не, не, не. Ако не беше задоволен, не може да речеш тешко прашање. Резултати на кратка стаза има само на трка на 100 метри, на 100 метри со пречки, ајде да речем и на 200 метри. Бидејќи владата се такмичи на трка од 4 години, тоа е, да не речам, еден вид маратон. Ајде, ако не е маратон, нека е трка на 10.000 метри. Сеја морам со вакви метафори да одам. Јас сум човек кој се залага за промени. Себи си се гледам као некоја промена, цел живот нешто сакам да менувам, се бунтувам. Јас сум човек кој сака, значи, радикални промени, кој сака реформи. Реформите се болни, особено оние длабинските, радикалните, до колен што одат, и мислам за тоа треба
право концепции, господна збор от концепта, знаеш, аз съм по бренд концептите. И не съм тръгна време. Това е на македонски концепт. Е, сега, хайде сега, за да не ти и бегам. Да, яко и нали, ясно домакин на един начин. Еве, имаме тук нега медвед. Грешка е, вика, сотир ден е 80-ти ден, не 78. Айде, нека е 80, математика никак не ми била мене добра страна. Но добро, това пошто някой месец има 31 ден, некои има 30, мисля. 30, не, не. Ти просек си взема около 30. Път, да. Никой път му математика не съм бил добър, точно не изправа, му благодарам. Да. Или та, що не изправа, му благодарам, нека биде така. Ай, нека ми изправя дали е 126 ден от победата от 8 май, да видим и там да не съм утнал. Направив никой анализи, Злате, ама това ке оде втора, трета емисия с мене. Добро. И видиваха сега. Се зборува за много скандали, се зборува за много афери, я не ги гледам. Златев, я не ги гледам. Гафови, да, гледам. А знаеш како, гафови, кой работи па и греши, да ти кажа. Е сега, ако такаме ние да го смениме председателот на собранието, што отишол по невеста, и се, я не знам дали ја донесе невестата, не знам дали ја донесе невестата, што невладина организација го претрка па му направи молитва у собраније, ајде што испрати, како што тој вели да средил некој ситуација на аеродроми, ако така не се испраќа, и ако за тоа сакаме да го смениме, ја мислам дека грешиме. Добро, но тоа е во делот на Влен. А на Влен, ма не, тоа е владата сега, се, тоа е новата власт. Тоа е во делот. Се фатив за Аврем, кажа јуди, се испукаа џабе опозицијата, не се така прави во 60-50 дена одма, како се вика, импичмент. Во делот на ВМРО-ДПМН 80 дена резултати се... Не е можно да видиш ти резултати. Ако некој ве лажи дека ќе направи резултати на 80 дена пред избори и вие му поверувате, имате проблем со вашите интелигенци. Така, ама зашто да ги делиме во дел од Влен, дел од Ваќ? Ајде, завориме во една целина компакт. Добро. Еве, пак ќе кажем... И се само се докажем за ова. Од министриве, да речеме, освен овој што е, како се вика, за земјоделие што се сретна... со заменикот, па му се смеевме цела држава сеја, дека од тоа пратиле сообщение, како се викаше, Цветан Трипуновски, сеја, тоа е гаф. Реално. Да, гаф. Реално, гаф е, испратиле сообщение, како се срещали со... Но, види, во овие два месеци, корупцијска афера не видовме. Да. Не видовме корупцијска афера. Може да ги ке рече некој парано, ебе, чекајте. И тоа е точно. И точно е, да, може да е така. Корупцијска афера не видовме. Сега, што беше зошо бизнес класа премиерот користел и дури он не бе што одговори, па сега вика ме болат коленат и така нато. Не бе, па премиере, бе, што да се вози? Да. Премиер... Знаеш, дека ја доводям, јас сум пензионер од воздухопловството. И ја за випличностите, секој пат сум се борил постои, да има добри услови. Не постои премиер у светот што не се вози у бизнес клас. Нема. Таков не постои. Е, ајде да бидеме конкретни. Бар, бидеќи ти мене ме праша. Единствен минус што нова власт и го ставам е Ману 2. А, тука критикувам Злате. Добро, тоа ќе биде невладина организација, тоа не е уште ништо ни потврдено. Дај Боже само тоа да биде, а ја велам ни тоа да не биде. Малку сум позагрижен, пошто почнува локално, па оди регионално, па ќе сака национално. Јас сега малце ќе бидам контроверзен. Ајде да видиме. Да не би... Еве, сега ќе кажем еден пример. Убедливо научник кој е најцитиран на Запад во последните неколку години е еден господин од Институтот за физика при Природно-математичкиот факултет на Универзитетот Кирил и Методи. Значи, ја ги пратам цело време тие работи. Тој е еден од најцитираните човек кој постојано објавува трудови, истражува и така натам. За закачна малку може? Значи, како котира Ванковска? Па, не е лош. Добро, значи, добро. Не е браво, лош. Браво. Не е лош. За објективност. Но, овој наш професор е по националност албанец. О, браво. Одлично. Сега јас си го поставувам прашањето. Зошто овој човек не е во Ману, а во Ману се ликови кои имаат така 85, 78, 92 години, и никој никогаш за ништо во овој свет во делот на науката не ги цитирал. Злате, чесно исклучат Мануел... Председателот на Ману, Живко Попов, е еден врвен интелектуалец, врвен доктор, врвен научник.
И не само тој. И не само тој. Да. Тука би го ставил и Коцарев исто. Да. Е, прилично цитиран, признат меѓународно. Но таму има типови што немаат завршено факултет. Има ова некакви не поети, да. Ова ми изненадуваш. Постојат академици што немаат завршено факултет, во делот они биле некакви уметници. Ману. А, не они може... почесни докторати што им ги даваат, јасно. Значи, да. Ман... не да. Се почесни докторати, има, има, се членови напишале некоја песничка и ги шибнале таму на времето со врски у комунизам у Ману песничка. И сега секој месец имаат една пратеничка плата. Оваа држава никаков кјар нема од неја. Ајде ме значи, чуеш мене. Работата на Ману е да работи, да истражува, да продуцира науката. Науката да ни ја развива. Да развива науката. Абе да ни дава визија за економски раст и прогрес. Како ти ќе развиваш наука, пази, со Владо Камбовски, значи, кој во светот на правото, надвор од Табановце, не значи ништо, све му е, све шо објавил во Македонија, како учебник, ово, оно му е некаков препис од Запад. Кај се најдовме истомисленици за Владо Или пак, врвниот македонски економиста и интелект Таки Фити, Фити. Кој никој во светот не се ми родни, никогаш за ништо него цитирал. Да. И сега, ја ги разбирам албанци, ве што се види фустрирани. Како денунцијански се однесува ако беа председатели значи, на Ману. Како не продадоа. Целосно ги разбирам албанци, ве што се нервозни, е, кол вој човек. А, не, тука веќе се разликуваме. Не има за правила, тоа... Златев. Види, Ману е крајно бирократизирана организација. Ману треба да биде реформирана, се согласувам. Тие постапките се маратон на 42 км. 126 дена биле од 8 мај, не 128. Готово и тамо, за, се за две дена да сутнувам, окей. Благодарам кој даје, благодарам. И тоа не значи дека треба да правиме Ману 2. Не постои држава со две академии. Не, бе, ти знаеш колку има по свет? Не, не. Тие се друга. У Бугарија има седум. Не, друга име улогата тоа. Не, тоа се, значи како, како синдикатите, како што има стркови синдикати во разни области. Ало, Златев, Академија Бренд Концепти, случајно, камерата фаќа ли бе, момче, ова ќе ме сликали? Овака, окей? Да. А, пази, јас сум денеска, види, Академија Бренд Концепти. Значи, имам своја академија, каде што брендинг тренирам, обучувам, предавам, така натаму. Дали е политикал брендинг, дали е стейт брендинг, дали е персонал брендинг и не е битно и така натаму, ама тоа е во областа, тоа е уже специјалност. А државна, национална поточно, академија науки, уметности, култура и така натаму, може да биде само една. Ама добро, се ја и ти да не се жолчине толку едноставно работите се така добро поставени, се надевам оваа вас, од која очекувам добро владење. Вие учените малку подобро од нас и на Запад малку специализирани, би рекле како good governance, мислам, очекувам од нив да ни дадат таква експертиза, таква практика, да сменат малку матрицата, да прошират, да го прошират дијапазонот и полето на доброто владење, да расчистат малку, да знаат да постават патеки за должностите. Сега филозофски ќе те пошамам многу кратко. Одговорноста, па моралот и етиката, тоа се три нивоа што јас ги поставувам ако сакаме да имаме добро владење. И ја денеска, како твој кодомакин, и се надевам дека ќе потраиме, ако нешто негде не утниме работава, ќе ти кажам дека во неделите и месеците пред нас ќе зборувам најмногу за до, има ли Македонија капацитети за добро владење? Може ли Македонија да направи, тоа е власта, ова нова, а вистински промени длабински, може ли реформи да справили? Па Златев, знаеш од кога реформите кај нас се почнати? Од 1998 година. До кога бе ние реформи ке вршеме незавршени со Камбовски, со Таки Фити, со такви луѓе? Еве, само, баш во делов нова твоево за брендингот, да, за платформа, за и така натаму. Така попатно го спомнув. Да. Еве, предлагаат тука Таки Фити да... Не, Талот Џафери да го ставиле на Ману, уште тоа не бил. Да види се. Добро се, војна доктрина Талот Џафери е на момичка за се, да ти кажам. Да. Не знам. Но која сме кај твоево. Премиерот Христијан Мицкошки на опозицијата и понуди 10 принципи за заедништво и сплотеност.
ги понуди за 8 септември. Целта според него е по-добра иднина за държавата. Значи е ги 10-те принципи, може да ги прочитам. Айде, айде. Право владение на правото, обезбедуване на права, правда и правна държава. 2. Департизация. Ставање крај на партизацијата во сите институции. Ја не знам ова како кај него партија ќе го прифатат. Ке видиме. Ова може да биде тешко. Секој пат се може да изненадување, Злате. Затоа што, видете сега, да бидеме искрени, во Македонија, во политичка партија, луѓе се зачинува за да се запослат. Да. За да се вработат. А сакаш да кажем од терено дека веќе има информации, дека реагира, дека веќе нема списоци? Не во сите. Сум добил од 4-5 општински организации дека реагираат зошто нема партиско вработување. Ова не го измислувам. Ова важи за истокот. Значи, можно е процесите да почнале на вистинско департизирање. Значи, ама пази, ставам прашалник. Значи, и јас ставам прашалник, не верувам дека... А посакувам дека, да се дека, случи тоа. И ја посакувам, но некако ми е тешко. Стабилност, спречување на мегаломанските етнички барања како начин на прикривање на партиските и личните лукративни интереси. Ова е баш сега ова последно што го зборевме со Академијата. Подобар животен стандард 4. Заштита и унапредување на стандардот на граѓаните. Се слагаме. Социјална правда, создавање на праведно и инклузивно општество. Тоа е тоа. Образование, зголемување на квалитетот на образованието за сите. 7. Евроинтеграција, исполнување на критериумите за членство во ЕУ. 8. Национално единство, зајакнување на националното и државното единство. 9. Спречување на иселувањето. Борба, да, стварно вие од Непал што се иселуваат тука, кај донесе, треба да останат луѓево. Значи, стварно срамот да си идат од држава непалците. Спречување на иселувањето, борба против иселувањето на младите и квалификуваните. Па добро, тоа, ако има департизација, ќе останат, само ради тоа ќе бидат. Заеднички патриотизам, градење на патриотизам кој ги обединува сите граѓани. Ова е платформата, 10-те принципи кои Христијан Мицкоски, премиерот на Република, сега веќе зажал, и многу ми е глупо да кажам, Северна Македонија ги понуди, Република Македонија ги понуди на опозицијата. Ајва, може да ти давам некој моје првично мислење? Ајде. Консултирав алатки, странска литература за политички теории, политики, политички алатки, политичка филозофија и така натаму. Знаеш што приметив, Злате, уште истиот ден? Дека премиерот ни дава рамка за добро владење. Дека премиерот дава дистинкција, правен политички идеал, кој сака да го достигне со своето владење, со својот тим, и на Македонија да ѝ донесе нешто добро, визави правно-политичката и уставна реалност, која е катастрофална. Корупција, организиран криминал, мафии. Еко, мафија, градежна мафија имаме и така натаму. Значи, и сега, зошто да не му поверуваме дека намерите му се искрени? Зошто го начекаа на нож? Не бил он тој што треба да понуди ово оно? Ајде вака да видиме. Нели зад ово се кријат копенхашките критериуми? Ајде, ти си еден дечко... Добро, сега, види, ја ги разбирам граѓаните затоа што... кои не веруваат во ово. Па, зошто? Ја верувам, морам не да ти кажам. Не е ова ни одбрана, ни на Мицкоски, ни напад кон него. Кога политичар ти доаѓа и ти кажува дека ќе ја департизира државата, а доаѓа од партија со стотици еди членови, да, по дефолт ти не му веруваш. Добро, не беа толку сега, чекай сега, ја го знам правото преврујување, ја го знам второто, сега ќе се намножат. Се, не, и тоа еден од синдромите од кој боледува сигурно имаат до 300.000. Ке му дојдат сега баги, да. И сега, како да им веруваш на збор, водиш ти системот 300.000 и ми кажеш мене дека ќе ме департизираш. А види сега, ако мене, има... извини вака, добро, ама... Не се веру. Пиштол да ми стават сега на глави, да ми речат верувај во пат... Сега, дали овие принципи кои се понудени, зборувам она, занатски, ко политиколог, дали се добри? Да. Овие постулати... Ма ги консултирав, да, ти викам со странска литература, дали, ги консултирав. Дали
е здраворазумски секоја политичка опција во светот да ги прифати, да. Е, сега само знаеш шо? А зашто не веруваме дека може? Гледаме, на Македонија да и се случи. Тука ја гледаме колку е колку наша опозиција појма нема шо преј. Односно, зборуваме за СДС. Добро утро. Ја да сум СДСМ, овие принципи Мицкоски вака кеке, ја да сум Филипче. Ги видовме принципите, тотално се согласуваме со него, ја така ке речам. Бараме лидерска средба на која Мицкоски ќе ни докаже како ќе направи департизација на државата. И ќе наредам 10 државни институции кога се поставени директори и активисти на ВМРО ДПМНЕ и ќе речеме еве ај почни смени ги овие. Знаеш? Ја да сум СДСМ би постапил така, но проблемот со СДСМ е што СДСМ е изгубен во својот време и простор, во време и простор, во својата безиденост. Браво, така е. Во своето непознавање политички, немање никакви вештини и СДСМ во моментов е партија која вода тотални аматери. Да има три чисти у главата, тука има чист пенал. Еве, господине Мицкоски, почнете со департизација и вадам. Таму во таа институција, тој ви е директор, тој од плакати лепење до вас, цело време ВМРО. Во таа, еве, ај почни, департизирај. Ние со тебе сме. Знаеш? Безос, по што беше познатај, дали се сеќаваш? Таа неговата историска. Немаше да ми биде криво ако не успеев. Ама ќе ми беше криво ако не се обидам. Тоа е една животна филозофија кои младите милионери кои прераснаа во милиардери кои владеат со светот преку тие тамо тајни комисии и вакви онакви успеа, злате. Кој веруваше дека од пред 15, 20, 12 години овие младите com.gov ќе ги срушат големите гиганти во Америка и на запад. Никој не веруваш. Еве тој Безос се обидел, направи империја, стана милиардер, е успешен, се го гона тама нешто, го критикува тоа, она, ама тоа е така, е западот, кој ќе виде како се концентрираат парите, 100 милиарди разлот имаше човече. Е, па сега, визави Мицкоски, 7 години го печеше за наетот опозицијски. 7 години беше во опозиција. 7 години беше прогонуван. Мислам, не само тој, раководство, партија и така натаму. Зошто да не веруваме дека извлекле некоја поука? Зошто да не веруваме дека ги виделе сите заблуди на поранешното ВМРО? Сите грешки, а грешеа. Бидејќи многу работеа по претходното време од 2006 до 2015, па и многу сработија, ама и некој бели направија. Јас секој пат имам позитивен приот. Ја не сум во политиката, ама јас ја обсервирам политиката. Јас ја анализирам политиката. Јас ги гледам приодите какви се и јас секој пат се трудам да преовлада позитивната страна. За почеток јас му верувам на овој човек, кој доби голем легитимитет од народот. Добро се. Јас, нема добро. За разлика од тебе, ајде, ниту верувам, ниту не верувам. Јас ти сме минус и плюс, ја и ти сме Амер и Рус. Јас сум агностик. Окей, значи, окей. Јас сум за све у животот. На било што, не, општо прифатена вистина да, ја агностички пристапувам кон неа, односно, чекај да ми се потврди. Дел од овие работи... Треба време. Дел, да. Значи, преку ног не бива ова работа. Значи, доколку ние не ги видиме првите резултати од ова, во наредни 6 месеци, година, дена, од овие постулати. Не, први резултати до нова година, мора да дојде. Добро. Мора да дојде. Тогаш и ова е уште една пиаровска флоскула. Доколку ги видиме резултатите, ја од овде, ќе кажам, не верував, ама видов. Види. Значи, што сакам да, се извинувам со тебе. Ајде. Што сакам да ти кажам? Се е у реду тоа. Имаш ти одредена анализа, научили лекции, не научили лекции се. Но треба да видиме во пракса. Ајде. И треба, за 80 дена, не знам која беше на Сотир или беше 78 или 80, која беше точната. Mm-hmm. Ти 80 кажи или 70? Не, 78. Е, 80 дена е на слушателот ке му веруваме. Окей, да, му веруваме. За 80 дена ти немаш да знаеш ништо. Епа вака сега, да. Сме чуле шо е деловник на собранието. Знаеме како се усвојат закони. Абе, ти ке влезеш... Чеке, дозволи да ти кажам. Значи, прво, по нормална постапка еден закон да усвоиш, човече ти треба минимум 6 дена.
Тебе пази, ти минимум. Треба, тебе ти треба два месеци, дури која ќе влезеш во една институција да ја водиш, дури систематизацијата да ја спознаеш, ти треба два месеци. Е, се, ај ја вака да ти кажам. Ова, ја вака би го зргнул. Би почнал. А детектирање на сицилијанците во судството, тоа значи во судот, во обвинителството, да ми простиш. Ја тука не можам ги заобиколам адвокатската комора, нотаријатот и извршителите. За мене тоа е една целина. Да видиме кои се сицилијанците што го кочат, ја така ги метафорично нарекувам, и да ги стопираме и да ги исклучиме од системот. Потоа, да видиме корзиканците во власта, корумпирани кои се, бидејќи ЕУ не го кажа тоа во извештајот, бидејќи State Department-от во извештајот годишен го кажа, и бидејќи Светска банка и МВФ тоа го кажа, висока владина корупција во Македонија. Ајди тие корзиканците да ги отстраниме од врвното, средното и ниското ниво. Ама како? Дозволи, чекай, чекай. Ама како? Со акција? Не, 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 не. Детектирање, процесуирање, екзекуција. Ова не го сваки лошо екзекуција, него пресуда. И сега, ајде да видиме колумбијците од бизнисот кои ги замрзнали институциите, ги купили институциите, институциите работат во нивник, во нивна корис. Ако и нив ги детектираме, а тие се една спрега со овие вториве корзиканците, тие се преку кронизмот, непотизмот, измешани како свински црева, ако ги фатиме, и фактички ние сме почнали да ги фаќаме пиците на мафиите во Македонија. Ги има повеќе. Ти стварно веруваш за кога можеш да десиш? Не, зашто да не? А човече, од мојот живот 17 години посветив на правосудството, 10 во обвинителството, 7 во адвокатура. Проблемот е што тука толку е зачмаена работата. Да. Толку има пуштено пипци сега. Едно по едно одиме, знате. Што е невозможно. Ако невозможно. Не веруваме. Тебе знате. Ти треба, пази, тебе ти треба 10-15 години да се пресметаш. Ајде вака сега. А прво што ќе објаваме. Секоја емисија ќе имаме една изрека позната од македонски преродбеник, револуционер. А може ли тоа после реклами? И се вака ќе ти кажа, не. Ах, не кинеш. Значи, дај реклами да пуштиме. Ајде, ајде. Почитувани слушатели. Ајде. Следете ги рекламите кратко, за кратко ќе се вратиме. Од кога ќе се вратиме? Сотир почиње со мудра мисла. Ајде. Па после тоа одиме со една слика на денот, каде што значењето на таа слика ќе ни ја објасни токму Сотир. Ја тука ќе бидам агностичен, и кон едното, и кон другото. Се враќаме назад во студиото на Радио Лидер. Ајде, Сотир, сега мудрата мисла. Е вака. Значи, ќе ти направам еден микс од слоганот на Адинас и на Новак Джокович и на Кирил Печиновик. Една мисла. Ке видиш зашто. Али да звели, ништо не е невозможно. И тоа практично го докажа еден анонимец до 2008-2007 година, Новак Джокович, балканец, србин, дете кој растело со бомби од НАТО, фрлани во Белград и во Србија, и стана прво тенисер број 1 во светот, спортис на годината прогласуван 3-4 пати, кога прв пат го освои Australian Open, изјави. Сега знам дека ништо не е невозможно. Ја ова го употребувам во моите обуки, кога обучувам членови на политички партии, и им го кажувам, може Джокович, кој бил болен, ти си падел... крив до тука што не донесо, ти ги обучиш. Дозволи, дозволи, дозволи. А ја едно ги учам, некој друго фаќа тука. Слушай го, значи, дечко кој паѓаше на теренот, а задик добиваше, губеше свест, наглутенова она, осетлив и така натаму, от еднаш број еден тенисери, спортист број еден во светот. А нашиот Кирил Печиновиќ па вели да се знае, да се знае. Кога прво камен тетовскиот говор го изделкал на тој епитетот, значи тоа е некаде 1800 и некоја година, и јас велам сега, ги спојувам овие, и зошто ние не можеме да поверуваме дека се возможни позитивни промени и кај на Златев. Значи, знаеш како, успехот и победата е состојба на умот. Ако ти веруваш дека можеш, ти ќе го направиш тоа. Па
така успеа оно болезлавото дете Меси, кое не растеше, кое од Аргентина го донесува во академијата во Барселона, го излечија од таа болест, некоја си стана футболер на сите времења, иако за мене е Пели и Марадона се. Ама, не можам да дека бројките најголеми се кај Меси. Ма така успеа Роналдо. Одмадира дете на само хвалите. Ја ги користам, е така. Да. Ја ги користам и да докажам дека животни маргиналци стануваат победници. Ама, open mind имаат, отворен ум, значи јас го користам... Значи ја може да станам милиардер, бе. Да, зашто да не? Мене сите ми викаат, нема шанси. Види ти... Ти до 30 години не си станал тешко. Така да ти кажем како те посматрам, сега која веќе ти ми е вклучи, требаше да се заблагодарам на почетокот. Да. Ама ти некако одма ме нападна под наводници и не, испаднав некултурен, што не реков благодарам што ми дава шанса и јас да бидам водител. Ово ми е трет пат у животот новинар да бидам право ТВ Нова беше, па Инфомакс, па еве сега Лидер. И знаеш како? Алалда ти е. На три медиуми нудев готови проекти. Едниот уредник ми рече, шо бе, сакаш ти, вика, газите да ми дадат отказ. Ама ја од себе си дозвори, да. Една теза ки да ти кажам. Вториот вика, шо, владата ради тебе да не ми даде ни една дотација? А третиот медиум вика, леле, проектот е многу убав, ама на состанок на уредници рековме, конкуренција ќе не биде шо она, ме одбија. Нема да ги кажам, кои се тоа се мои соработници? Сепак, Златев, Любчо се најде да ми понуди да бидам... Јас сум доказ дека у бизнис се од себе. Е, чекай сега. А значи... пази ти шо заговараш? Три саата работа, а имаш гледано радио. Ало, Златев, тебе веќе треба да те проучува. У Шведска, шведски модел е ово. Ти вчера тоа го кажа со министерот Лутков и ја мислам веќе треба да некој те проучува, како што ја Джокович го проучувам, Меси го проучувам и така натаму. Види се, Сотир, шо е проблемот? Јас, ој твој ангажман ми е многу драг, прво затоа што ти си човек кој секојаш интересен. Твоите видеа секојаш добро проаѓале на YouTube. Кај благодарам. Ти си интелектуалец со широки познавања, играч што може да игра одбрана и напад и средна ред. Но твојот ангажман е од исклучиво себични причини, сега ќе okay. кажам. Значи, што стана избор? Јас, нели со моето доскорашно искуство до претходната сезона видов дека некој созрее добро, критички така натаму, гледа на крај да влезе у политика и Боже те сачу. И да се а држава да го ангажира. Кај тебе неам таков ризик, затоа што ти си сепак пензионер и тоа ќе останам да знаеш. Да. Ама си работам ја со интелектуалните мои способности. Абе добро, и сега викам на индивидуален план. Ми отиде функционери, Сотир немаш да ми отиде пензионер. Ама добро, Боце, дипломација од кариера. И едно од главните причини е прилично себична и тоа е доказ дека во бизнисот себичноста ги нели ги води сите врвни светски бизнисмени, милиардери, милионери покажале врвна себичност за да покажат колку вредат и успеале, да знаеш. И се мое се секе за тоа. Околу имаме слика. Е вака. Хајде ја пуштиме, значи, ајде Милош. Секоја емисија од следната среда. Добро. Ќе праќам пораки со тебе заедно до македонците. Три години пишував писма до македонците. Во твојата емисија ќе праќаме пораки македонски народни поговорки, гатанки, ама актуелни во современието и ќе го менуваме менталниот склоп на македонецот. Имаме сега слика тоа на емисијата, у моментов може да ја видите што не следат. Ајде да прочитаме како е ставено, имаше нешто таму наслов некој. Описот, чекај сега ќе ти го најдам, описот само секунда. Значи вака. Автор на тоа е уметничка фотографија е Филип Стојановски, во друга прилика ќе го представиме. Студент на четврта година режија на ФДУ и дете што од мали нози се бави со уметничка фотографија. Се вика на прв поглед. А, така, на прв поглед. Тоа е едно женско око, нема да откриеме чие, во кое има рефлексија на самиот автор на фотографијата. Значи, во секоја емисија јас ќе ви нудам по една уметничка фотографија, а може би и по една фотографија на познат народен херој, преродбеник, револуционер, соработувам со... Не, немој сега ВМРО-ските... Не, ќе видеш што е работава. Не. А тоа, автор па на тоа е еден архитект и млад уметник од Кочани, Кирил Алексиев, со кого водиме еден проект, направив едно истражување,
Децата од 7 до 14 години наназад што пораснале од 2017 до денес имаат 14-15 години, не знаат кои ни се народни херои, не знаат кои ни донесе слобода, не знаат кој дел крв и коски оставиле за оваа држава. Сотири, што е значењето на слика? Абе, значењето на слика е у лепота, убавина уметничка, не е обична фотографија. Ке направиме да гледа... 3-40 вакви и ке направиме изложба. Може некој значи, динар ке земе. Ваква изложба... Нешто проекче министерство... Значи, вакви ова, изложби она... праве Милчо Манчевски. Сеја, ја не сум Милчо Манчевски, ја сум организатор, а мова детево па има, го знам долги години, има чувство за уметничка фотографија. Чекай, тука гледам одблизо од него... Што значи тоа дека ние треба да се видиме во очите на другите? А, не, како и треба да се погледнеме и во огледало. Ево, окото да го сватиме како огледало, дава рефлекција. Ке ја видиш втората слика што ти ја спремам. Тоа е за едноставно уметност, сакам преку емисијава и уметност, малку култура. Вчера министерот за култура ми беше овде. Имавте една прекрасна емисија според моја оценка некоја се. Така малку го притискавте до души, ама тоа е улогата на новинарите, тоа е улогата да ги испотат политичарите. Бова негде и графит гледам у позадина. Не, па види, многу работи се гледат и многу работи не се гледат. И да. Секој може на свој начин да. Толкува битна е рефлексијата. Фатен е момент кога во окото имаш рефлексија на човек кој слика. Да. А, тоа е за мен еден уметнички висок дострел. Добро, милу, на млад човек. Сотир, добро, секоја емисија ќе имаме вака по една да, слика. И секоја емисија пред или после ќе имаш колумна од мене гратис. Значи, у иста цена влага. Не знам кога, ти, ти како се договоривме? Јер, ја не оддавам еден долар, рековме и натаму, ти знаеш долар како. Вью. Долар вью. Не, значи, не, ја знам се, ти ми враќаш мене. Знаете, апартманите што ми ги веди у Охрид не ми ги реализира. Да. Се кладевме за изборите. Да. Така да, немам проблем, Злате. Значи, немаме проблем ни со тоа. Шо да. Бидна со Цветан, да. Северне, мораше ли да... Добро... Ти си задолжен за тие колекции, јас немам лаптоп. Окото покажува изненадување. А, така, браво, и тоа е тоа. Добро. И тоа е тоа. Окото е една прекрасна девојка, ама не можам си да работи да ги откријам, бидејќи уметничката убавина е во потрагата по убавото. Значи, да го доловиме убавото, а убавото само врвни уметници го доловуваат, а ние уживаме или не уживаме кој ќе не биде пласирано. И ја сакам да завршиме некаде до година, не знам кое време, со една изложба на уметнички фотографии. Ето тоа е желбата. И ова се вика, а фотографија на денот. Јас, у однос на уметност, можам само да те векам, дека убаво ќе се дотерам на изложбата. Одлично. Винци, ќе стојам и ќе вртам само лево, десно, ќе правам ова. Не. Затоа што тоа ми е единственото познавање од уметност. Ти зафракавај се, ма ќе ја направиме. Ќе видиш, ќе ја направиме. Ќе најдеме и спонзори, ќе најдеме луѓе кои организират ивенти, па нели ја имам во фамилијата такви организатори. Ја повторно сум агностик. Тоа значи дека ја цело време сум најубаво е да се агностик. Ако убаво е така. Значи, кога си агностик, ако има, ако не се деси тоа, ти викаш тоа е тоа што да преме. Ако се деси, си пријатно изненаден. Вие како? А ја, кога прв пат дојдов во Лидер, ја и ти се затеркавме за кина. А ти си против, контра, јас сум про за кина. Ја осетив дека преку нашето закачкање ние ке пласираме на публиката избор, ке имат алтернатива. Цел живот се борам да докажам дека животот се состои од алтернативи. Абсолютно. А не, изборот е еден. Тоа е слоган на СДСМ пред 20 години. А не, изборот на Македонија е само ЕУ. Не, не е точно. Иако сакам да влеземе во таа пуста ЕУ. Виде, ја би видел, еве више со мудри мисли кои сме... Изборот е еден и не е СДСМ. Не, сега си злочест. Злате. Значи, бака да споиме, вкупно. Сотир, да, насловот нова емисија на Facebook, ше иде на YouTube, ќе видиме како ја смениме. Не знам, ти знаеш. Е, дали Дуи ќе направи дестабилизација на Македонија? Ќе се обиди? Македонија има многу интересна форма на револуционери. Уште од време на Илинденско востание кај македонците, потоа тоа се... Не, има една генерација пред нив. Значи, Разловечко и Кресненско-македонско востание. Значи, како иде тоа?
Кај сакаш нешто ти кажам? И... Годинава е 335 години од Карпушево восстание. Е. Една емисија ќе му посветиме. И се гледам дека и кај албанците тоа се прелевало. Ние све си даваме датуми за револуција. У Франција им пука филм, Мария Антуанета прави проблеми, вика дај да правиме револуција, идат прават револуција. Октомвриска резолуција, пробуваат еднаш не успеваат, пробуваат втор пут не успеваат, трет пут успеваат. Во Америка им доаѓа преку глава, викаат ај да правиме револуција, прават револуција. Само не викаме, ние ќе правиме револуција од септември. Значи, само Македонија... Закажуваме. Значи, Али Ахмети и Дуи си закажаа револуција септември, октомври, тука негде малце да залади. Они ќе излегувале на улица малце, че стварно глупо да ги влечат луѓе на, на 50 степени. И Линденско востане, тамо Смилевски конгрес, они за датум се карале, дали вака да биде, па Гоце влечел на една страна, па стигнал, не стигнал, па овој бил на друга страна, па каре викал, че ја другари што правиме. Ја тврдам дека преврено е значи, подигнат. Ама све ние со датум, мисли. Да. Ние све од датум. И Дуи, значи, се вклопува во таа доказ дека Дуи веќе восприма и станува нераскинлив дел од македонската нација. Ево. Тоа шо Дуи вика сега ние ќе почнеме револуција, ќе почнеме граѓанска непослушност, ќе почнеме протести, ама кога па таму септември, октомври малку да залади, иако сега ни е преку глава, ни пукнал филмот, ама сега да правиме, не бива бе 50 степена да. Еднадвор. Дуи е на жална прича сега во оваа фаза, после 20 години владење и тоа се покаже коруптивно. Кога размислувам за Дуи, ја поставувам две прашања. Можна ли е политика без корупција и може ли е бизнис без корупција? Бидејќи Дуи, членовите од високото раководство, бизнисот, коруптивниот бизнис, го издигнаа на највисоко ниво во политиката, го измешаа, го измиксаа и, замислете, тоа било втората фаза на трансформација на државниот обществениот капитал, бидејќи во првата да значи... фаза албанци не краделе. Ова може да значи дека сега па они имаат, како се вика, имаат пари за револуција, тоа кошта. Имаат пари да дуи за да направат дестабилизација. За револуција пари ти... не ти треба. Човеците ти треба. Човеците треба. Човеците треба, да. Злате, да. Кастро почна со 8 луѓе, па на 7-18, па после првото село отидоа над 100, па град и тахана таму. Тука е мојот идол Че Гевара. Значи, нема скршена банка, нема, да се разберем. Дали... Добро, ама после... Ако дали не во СССР задни... има актуалистка револуција пари? Има. Зборот еден вагон со злато и пари, никако не знаеме кој го зел и каде... Троцки го земал. Каде го земал, Троцки го зел. А па како бе Троцки бил во Македонија, што не дал некоја пара? Ти знаеш дека за Линденско востание и бил новинар востание, да. Бил во Македонија? Да, новинар бил, знам. Како некоја пара не дал мајка? Да. Значи Троцки не бил новинар, значи, колега наш. Знаеш што е проблемот за тоа го тепале? Не може да сванат дека тие воведоа пракса крајно негативна. Или си на власт, или си во затвор. Сега кога, пардон, сега кога доѓа моментот тие да го окусат тоа, бидејќи се покажа дека се многу коруптивни во практицирањето на власта, цурик прават. Ке правиле дестабилизација. Има ли шанси Дуи да направи дестабилизација? Шанса има. Ова последен пат ваков обид, добро, ваква риторика, сега да бидеме okay, доследни кон нашата публика, имаше Мендух Тачи, кога го тргнаа 2008 од владеачката коалиција, он исто се закануваше со војни, со касапани. Бидејќи е во најава, нема да успее. 2001 не беше во најава, ни ги уфрлија прво кога беше оној бранот од Косово, па ни се сокрија овде, па го припремаа теренот, па отидоа у Косово, па се вратија како борци за човекови права, а фактички беа терористи. Ама сето тоа као изненаджење беше. Е, овој пат нече мочи. Значи, сите сме свесни дека Дуи ова го прави, сака да ни покаже еден поим што не постои, Златев. Ти сега учиш, специализираш таму. Ти можеш да ми објасниш што е демократски легитимитет? Ја не знам што е. А Али Ахмети вели, ние докажуваме дека треба да постои принципот демократски легитимитет. Постои демократија и постои легитимитет.
Демократски легитимитет не постои. Тоа што они го кажуваат е извитерена работа. Тврдам дека не знаат што е легитимитет. Легитимитетот е извлечен од легалис, од легалноста, се однесува во правно-материална смисла, ама и во политичко-филозофска смисла. Особено во автората тие не ја знаат. Бидејќи легитимитетот е мнозинство. Тие во моментот не се мнозинство. Тие измислуваат победник во табори. Тие сакаат мајски, октомвриски, јануарски договори. Доста ни беше од договори. Не растурија времена спогодба со грците, Охридски рамковен договор со албанците, спогодба Нивица со грците, договор за добри односи и добрососедство со бугарите, и од сите имаме палто без ракави. Од сите сме минус. Едни ни зедоа име, други ни оспорија идентитет, трети ни ја лапаат историјата. Е, дуи се ја сака некој нов поим да ни воведе демократски легитимитет. Еве мојата маленкос, ти тврди дека таков поим во политичките науки не постои. Тако бе, нема. За следната емисија, проверија литературата... Најголем дел од плепсот ти да дава тебе поддршка. Во нема, тоа се вика легитимитет. Во Македонија единствена партија... Добро, не, има и легитимитет без поддршка од плепсот. Кралот, ако ти даде да бидеш премиер. Друго, тоа е значи, друго. Легитимитетот не, не зависи од избори. Демократски легитимитет во Македонија има единствено тој што победи, а тоа е ВМРО ДПМНЕ. Да. Другите сите се тука, тука негде, за, да втор, стигне трет, до, четвор, за да стигне до 61. Вредноста на ДУИ, значи, ако го зборуваме, ние македонскиот политички систем. Во македонскиот политички систем нигде не пишува дека треба да има албанска политичка партија. Боже те сачу. Тоа не го пишува. Не. Значи, тоа е гест на добра воја, да, што... Да. Да. Би се пренело, би се нарекло правнички уставна конвенција, односно непишано правило. Да. Па знаеш што е, Злате? Знаеш што е проблемот? СДСМ и ДУИ, водени од ДУИ, во минатите 7 години воведоа еден синдром. Зошто да не? Тие вака и прокламираа и практички изведуваа. Да, но се може дозволено ли ДУИ да направи дестабилизација? Тоа ми е прашањето. Може да се обиди, нема да направи дестабилизација. Нема, значи нема услови, ние сме членка на НАТО. Не може, верувај ми. Викаш по амбасади ќе ги влечат за уши? Не, не ве ќе ги апсат. Ќе ги апсат тие. Што? Е па види се, ВМРО-си ведно треба да сватат. Сеа извини, ме испровоцира. 98-ма криминалците не ги затворија, нив ги апсија. 2006-та пак криминалците пред тоа не ги затворија, нив ги апсија. До трета мајка ќе одат, нема да ги затворат криминалците што беа на политички позиции. Па валјда оваа генерација е помла, по-паметна, по-искусна, по-модерна, школувана на Запад, ќе свати дека тие што ја узурпирале власта треба да бидат процесуирани според законите и Уставот на Република Македонија, значи без спектакли, без узурпација на човекови права, ќе бидат истражувани, пријавувани, обвинувани, судени и пресудувани, ослободително или осудувачки. Многу е едноставна работата. Зошто го велам ова? Бидејќи да го докажам овој синдромот. Се е дозволено, се е можно, се поминува на ДУИ која беше на власт и СДС. Сега се види дека не може така. Не можеш ти да го продадеш името. Ти си издајник. Сите шо велат дека не постоели издајници, дека сме се делеле, не е точно. Од вајкада во човечката историја постојат луѓе лојални на држава, на општество, општествена заедница, на систем. И издајници на сето тоа. Па ја еве шо, ако не верувам во држава, ја верувам на цела планета. Јас сум врзан со природа. Си, значи, дали тоа, глобалист, дали тоа, дали тоа глобалист. Дали тоа ме прави мене издајник? Јас сум врзан со секоја река во светот е моја река, секое дрво во светот е мое дрво, секоја земја во светот е моја земја. Ова е на природна филозофија. Значи, дали јас не можам да се врзам со нација затоа што немам разлика помеѓу која ќе видам образован. Тука ти замерувам. Националот
веќе постои 150-200 години, да се разбереме, од Француска револуција. Не можем да се вратиме. Јас спомнав Француската револуција. Да. Значи, ајде да се вратиме на народ. Ајде ако сакаш да се вратиме на племе. Ајде ако сакаш да се вратиме на орда. Не, не бе, ја мој од племе орда, не можам да го сме оделе во племе, па сме оделе во сојуз на племиња, па сме оделе народ и ја измислеле нацијата. Ама шо ако ние утре као планета сватиме дека постојат вонземјани некакви кои сакаат да не нападнат, ние мора да се обединиме сите као планета. А то цијава крајот, знае од денот, на крајот од денот ние сите сме една планета. Ја не гледам, мене да ти кажам Мишка, паметен, добар, етичен македонец, паметен, добар, етичен албанец, србин, русин, американец, британец, индиец, шо сакаш, да, ми е исто. И простак, као шо има македонец простак, него делам и него од простак албанец. Ја секој луѓе сум делал на добри и лоши. Ја не можам да ги... Позитивни и негативни. Добро, ке мене има подгрупи. Па добро, значи, има и кај мене. Али не можам бе јас сега тука да се врзувам. Ама два главни табора. Позитивни и негативни. Врзувам, јас сум македонска нација, вака било, така било. Да, се, сите сме ние граѓани на светот, на една планета. Е, па ајде да донесеме граѓански устав. Ајде. Значи, ајде да думаме за демосот. Ајде. Значи, а зашто у преамбулата пикаме етноси? Зашто? Зашто малцинства, меѓународно признат поим, ние го направивме дел од народ? Некој си албански, некој си... Знаеш ми се свиги ова еко глобалист, што ми кажа? Па, види, да, а, глобализмот на почетокот и не беше така негативен. Позитивен беше. Не, и сега... Не... Ало? Ако си против глобализмот... Не, не, сега ќе ти кажам како. Значи? Значи, се додека тоа е еден космополитизам кој, извини, датира од Александар Македонски. Не, зате Александар Македонски отишол да освајува Индија. И ти си осетлив. А шо ги женел по нации, по вери, по... Па шо да им прави, бе? Шо да им прави? Значи, ајде, без Александар Македонски. Значи, а глобализмот е модерна форма на ова што ти го реков, аман бе, ми избега мислата на еко глобализм. Не, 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 глобализмот на, на космополитизмот. Да си космополит е убава работа, и ако од тој аспект ти се себе гледаш како глобалист, јас те признавам. Ама ако се гледаш глобалист да ги признаваш некои си 20 генерации на права, ЛГБТ, родови, профродител... А зошто па тие луѓе? Што? Зошто да не ги... Што помалку тие имаат право на овој свет од нас? Не, е, а нека не ги тикаме во фокусот. Е па како да не се во фокусот? Ти си пресен родител. Постои мајка и татко. Де, добро, де? Од нив е изведено и патрија, и се. И сега отиднаш родител 1 и родител 2. Ама, имало и 3, и 4, па и 5. Некои си 22 рода. Е, па извини, ја тоа мене се еден пријател, писател, му дадов слика од син ми со неговата овакво, како се вика, книга. Еј, ми ја поклони. А од следната емисија ќе поклонуваме книга на слушателите. И му ја праќам сликата и вика, те молам, може ли, вика, да ја ставам, да ми дадеш дозвола да ја ставам на социјални мрежи. И викам, чекај да го прашам родител 2. И се завракаваш. И да, и вика, ќе убијам. Значи, не, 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 ја живеам веќе по тие глобалистички норми, човече, значи. Добро, ја не живеам. Ние имаме тука на нашиот тоалет, тука не стои дали е машки или женски. Ја од кај да знам сега ти може кој жена се осекаш, зошто ја да те ограничам да влези овде или онде, секој може слободно каде, нели, да влезе согласно со неговите чувства. Ние ме, веројатно сме единствен медиум у Македонија што има, како се вика, трансфрендли тоалет. Исто имаме, како се вика тоа, немаме, не сме пет френдли. Пет френдли. Добро, Злате, не сме... ти слушав, ти слушав. Мада, Маричич може да ни биде гостин. Така еве ја разликата. Јас сум 68 години, ти си 30 и некоја година. Ти си напредно детиште. Ова во вистинска смисла на зборот го зборувам. И не можеш ти мене да ме натераш да прифатам нешто што е спротивно на моите предубедување и убедувања. Пази! Ја не негирам кој како се чувствува. Ама дај тоа да не го ставаме во фокусот на нашите животи и интересирања и дека светот е загрозен, зошто некој наводно го препцувал, и сега не сакам да ги употребувам тие зборови. Ама му рекол, ти си П, ти си Л, не,
Не, како мене што ме вреѓаат како јавна личност, знаеш што, ме висекција, ме сецкаат, ми псуваат сопруга, ми колнат деца, ме прават од долен по долен, се издржувам и тоа ме ојачува и така обстојувам јас. Ајде бе и тие да ги видиме малку, нека издржат некои, да речеме, непримерни однесувања кон нив, а не одма да кажуваат дека е тоа говор на омраза, бидејќи јас за говор на омраза пишував 2004 година на книга политички комуникации и ја напишав, таму го детектирав што е говорот на омраза. Ова денеска што се форсира не е говор на омраза. Не, ова е сосема трета работа. Верувај ми, говор на омраза, ако не е подпалувачки, ако не е подбуцнувачки и да прави дискриминација по било кој, ево ти шо велеш, по родова основа, по религиска, по етничка, по сексуална, по сексуална, е, да. Македонија кон хомосексуалците е дискриминаторска. Зошто? Затоа што доколку утре ти како човек во хетеросексуален брак, доколку да. Еден од брачните партнери почине, другиот има право да земе 70% од неговата пензија. Така ли е така? Така. Зошто не е така кај хомосексуалците? И они може љубов осеќаат, може заедно живеат. Зошто да не едниот партнер кој ќе почине, другиот е оставен на улица? Тоа е класична системска дискриминација. Зошто? Има... Затоа што како што ти плаќаш пензијско и здравствено осигурување, така и оној што е гей плаќа пензијско и здравствено осигурување. Има законски постапки. Има поднесување иницијативи. Што чекаат? Иако ја знам за тројца, големи борци во таа LGBT заедница... Се додека не се реши прашањето на нехетеросексуалните заедници, ке го имаат тие луѓе овој проблем. Ја ти кажувам за реални работи, не кам тоа. Значи, не разговараме сега ни за култура, ни за медиуми, ни за шо се шири, како... Зборуваме за еден практичен проблем кој тие луѓе го имаат. Да. Као што ја плакам да пензиско... А не да кажуваат дека се нападнати, дека ама се... Ама ова е нападот. А не. Ова е нападот. Ба, ова е исто као во времето на, како се вика, на во Шпанија која било, нели, која не можеле да поседуваат имот одреден дел од луѓето. Како во времето на Отоманската империја, ако сакаш, која не можеле луѓе, која биле закрепостани... Сме се бориле? Сме се избориле? Што сме се избориле, бе, не ослободија Србите од турците? Сме се бореле ни жити се. Ај. Тука грешиш. Знате, кога се ослободи, да го проучиш ти си од Кавадарци, ти квешкото востание. Да го проучиш. Добро ден, ние сме се бориле против Србите. Никој не сака, не може да организирам на научна трибина, никој не сака да зборува за ти квешкото востание. Минатата година беше јубилеј, затоа што се Србите во позадина. Не се само Србите. Лажни, ама чети дојдо од Бугарија. Кога ние како нас Срби не ни ослободиле? Не. На Зебрњакот од Османски империја Срби не ослободиле, кој не ослободил? Не, не е точно. Е кој? Не. Они не окупирале после, нас, нема везе, да. Не е точно. Не делат во, еве, ќе ти ги спомнам множина. Прва светска војна и двете балкански војни, не делат во три војски, дури има и четврта на овие албанците, на балистите, подоцнежни, на како ги вика, има еден друг израз, ке ми текне, и таква е на вештачки поделен народ тогаш, ајде не нација, од кога го истиснат болниот од Босфор, од Турција, секој си го заграба делот што си го посака, извиси Албанија, извиси Бугарија, бидејќи беше многу алчна. Е како извиси највеќе... Пиринска Македонија? Не, она сакаше цела Македонија. Немој, те молам. Проучи го тоа добро. Види кој Горешкиот договор, има една голема книга од татко и син пишува. На... Ке видеш, а андартите кјарија најмногу, над 51. Србите кјарија, Варзарска Бановина, ама Србите покажа... Е, сега тук се приближам. Србите покажаа доблес. Од 4 исправа до 44-та, битката што на Балканот се водеше против фашистите италијански, нацистите германски, нацифашистите бугарски, па ако сакаш и хунтите грчки и така натаму, тие едини од стапија од 1913 година, направивме федерација и се роди државноправно, формално правно Македонија, тоа не е ослободување. Македонскиот народ
од 3-2-5 партизана направи армија на чела со дали до апостолски... до ден денеска е во светов проблематично да кажеш дека си македонец, дека не негираат во Грција, не негираат во Бугарија. Не, не е проблематично, не значи... негираат тие што немат култура, добро тие шо... и јазик не негираат историја. Се посесивни. Ја имам брилјантно решение, вие у Македонија не сваќате зашто сум ја кон сексуалните малцинства. Ајде бе, кажа бе. Ние треба да станеме сексуално малцинство на светско ниво. Македонец да стане сексуалност. Ако македонец е сексуална определба, никој ништо не ни може. Ние го имаме цела светска елита на наша страна. Значи македонец... No comment. Значи, као шо може овој да се осека дека е дрво, овој да се осека дека е маз жена, овој не. Да се осека дека е стара и болна жена, така ние може да се осекаме сексуално дека сме македонци. Родово. Ке ти дојдам у следните емисии, имав една кампања пред 5 години, јас сум македонец, ти си македонка, ние сме македонци, прекрасно спакувана, и ние сме македонци. Нема потреба ние било како друго јаче да се чувствуваме. Другите треба да сванат, дека нашето право, а овој емисиите што следуваат, ке ти зборувам за меѓународното јус когенс, за нашиот лекс супериор, тоа е уставот. Ние имаме право, според јус когенс, да се осекјаме и чувствуваме како сакаме и да се самоопределуваме. Сме се определили многу одамна како македонци, територијата е Македонија. Од 45. Не е само графоним, туку и етно графоним. А чекам, од 45-та ние сме определени дека сме. Не. Ау, сега ме чачкаш да ти отидам у антиката, да ти отидам у среден век, па Кирил и Методи, па јазикот, знаеш ли од кој три села е околу Солун? Кога бугар имало таму? Сухо, високо. Кога бугари? Пардон, се извинувам. Добар сум. Леле, ја напредбија. Разби камерата. Леле. Добро, а се слушаме? Не, за слушање со зум микрофонот не можеш. Добро, да, јак... извинете. Од кинески, овакво, да. Значи... А кинезите толку помали се, не можат да стигнат до таму за, за таа работа. Така. Никој пат немало бугарија кој што потекнува азбуката што браќата свети ја направиле и што го ја описмениле Европа, тоа е македонска територија, тоа е македонско наречие. И така натаму, и така натаму. Значи, Македон постои од вајкада, од Искон. Тоа е бетонјерки до овие у Скопје. Не, тоа е фирма. Некој узурпирал, си ја земал и... До, Сотер, види сега, ја малце тука сум... Сега има членови на комисијата со Бугарија. Се обнови. Ванчо Георгиев стана председател. Ако сум скептик начинот на кој е направено ова, и ако ја крајно негативно бев настроен кон составот, првиот состав кон комисијата, ама некако таму вака, прво излезе Ванчо Георгиев. Па откако се објави, па Литовски не. Иако за Литовски е многу виско мислење кога зборува и пишува против фашизмот и нацизмот. Ама, кога се објавија јавно оние протоколите кој еден тој го подпишал, некако ми трокираше кога зборуваше. Ванчо Георгиевски некако малку позакаснето се освести и каже дека има политички притисок, што го ценам тоа што ни го представи на нашето пучанство. Ја смената на ова комисија ќе да бев некој фактор ќе ја направив поинаку. Ќе прво ќе понудев на македонската јавност дали треба да укинеме, малку похрабро да одиме заедно со комисијата у нас со грците. А ако оценевме дека тоа е штетно за евроинтеграциите, ќе го направев тоа малку поинаку. Ама добро се, добро. Не скритишам власт, ниту ќе бидам власт. Едноставно очекувам од овој состав многу поголема борба за националните македонски и државните македонски интереси. НД. Сотир Костов, ти благодарам за ова прва наша заедничка емисија. Се гледаме другата среда. Среда, да. Ќе се потрудам ја некој гост да викнам. И така малку... Ако не, може ова да го разглабаме со македонец како сексуалност. Ја мислам доволно беше сега. Да. Почитувани слушатели, да. Ви останете со 98.1. Следува добра музика. Утре се гледаме заедно со мене во студиото co-host, што би рекле на кој е утре? Драган... О, Драган, ќе поздрави го од мене.
Да, утре имаме еден поглед. Иако не се знаеме со него, не се знаеме. Српската етничка заедница во Република, сега веќе за жал Северна Македонија. И ќе ни биде гостин, потоа што го имаме како најава градоначалникот на Кисела вода. О, општината каже што ја представувам времено. Да, и Орце да ми го поздравите. Орце Георгиевски, и Орце значи да ми го поздравите многу. Утре да се запали студиото, немаме проблем, он има искуство нели со гасење. Па да, не ни е воопшто страшно. Види, пироманијата во последно време беше загрижувачка, ама во општината каже што живеам временно да речам, на брзина тоа се изгасна, се открија сторителите и тврдам дека тие се подметнати. Останете почитувани слушатели, се гледаме утре.